Почитувани гледачи, добра вечер. 17:10, ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете дека секогаш сме тука за да ве информираме за сите оние проблеми со кои што се соочувате во секојдневието. Така ќе биде и оваа емисија. Можете да забележите, не сме во студио, меѓутоа сме во посета на Велнес центарот или Друштвото за психофизичко здравје кај лицата. Сме на гости кај доктор Албена Манева Крстевска. Оние кои што не следеле, може би и знаат, меѓутоа за оние кои што не знаат, јас само ќе напоменам, доктор Албена Крстевска е специјалист ортопед хирург, се занимава со биофизичка медицина, исто така и со хомеопатија. Меѓутоа на почеток ќе ја прашаме, па ќе ни каже повеќе за деталите. Денеска одлучивме да говориме за една поинаква тема. Досега не сме говореле за таква тема во Ваш термин. Уште повеќе мислам дека ќе биде од ваша корист да знаете за сето тоа што ќе го говориме. Болест, превенција, лекување и холистички пристап. Сите секогаш се запрашуваме во секојдневието зошто ни се случува нам нешто, некој проблем со нашето здравје. Па еве можност да дознаете како и зошто се нарушува здравјето, кои се тие причини, како потоа оди третманот и превенцијата во однос на она што го практикува доктор Албена и така натаму. Еве се надевам дека ќе биде интересна оваа емисија и дека ќе го задржи вниманието до крај. Секако останете да го проследите цело издание. Веднаш ќе ја поздравам доктор Албена. Доктор Албена, добре дојдовме во твојата ординација, така речено, нели, во твојот велнес центар. Веќе долго време се занимаваш со ова и еве некако ви благодарам што не удостоивте да присуствуваме овде, да биде нестандардно, нели, да не биде повторно во студио. Благодарам, мене ми е посебно драго што сте гости кај мене и за денес сакав да зборувам нешто повеќе за превенцијата, лекувањето, меѓутоа од една друга гледна точка. Значи не она што е вообичаено, што луѓето го знаат, значи да ги запознам со нешто што не го знаат, а што е многу логично и припаѓа во холистички пристап, во диагностика, превентива и лекување на луѓето. Да, обично сме говореле повеќе, ве знаат нашите гледачи во однос на третманот на сколиозите и деформитетите на ребетот, кои што успешно ги лекувате, меѓутоа сакам еве накусо да се представите вие до нашите гледачи кој е доктор Албена. Добро, јас имам завршено во Белград медицински факултет и потоа специализирано ортопедија, еден добар дел во Франција, еден дел тука во Македонија. На времето работа во Свети Еразмо во Охрид и еден дел на клиника во Скопје. Се занимавав хируршки и конзервативно во лекување на деформитети на ребетниот столб, големи деформитети, сколиози и кифози. Сум оперирала многу и во Охрид и во Скопје, и на клиника и во Систина. Меѓутоа, тоа мене не ми беше доволно и барав начин како решение да се најде за деца кои имаат сколиоза и затоа почнав да се занимавам со други начини на испитување и лекување. Значи, прво почнав со биорезонанца и се надевав дека таму ќе најдам решение за децата. Биорезонантна диагностика терапија имам учено во Будимпешта, во Хипокампус институт, 2 години и потоа 5 години хомеопатија. Во Белград имам дипломиран хомеопат сум. Така да се занимаваме и со други методи во лекување. Практично, мојата цел е да им помогнам на луѓето, неинвазивно. Значи, со хирургија повеќе не се занимавам, имам веќе години и тоа го оставам за младите. Јас доволно работав. Сега работам сам исклучиво конзерватива и мојата цел е да бидам што похумана, што понеинвазивна и да може на природен начин да се помогне брзо и ефикасно и да се спречи некое заболување кое би било најдобро или да се излекува без последици, трајно излекување. Тоа ми се чини ова холистички пристап што го применувате, така? Холистичкиот пристап јас ќе го објаснам и покасно, меѓутоа
и цело време за тоа ќе зборувам. Холизам значи целовитост. Така, значи целиот организам, не само одреден дел. Сето тоа е толку поврзано едно со друго, тоа не може да се одвои. Така да, што и да се случува, било каде во организмот, целиот организам реагира. И сметам, јас имам многу искуство во работа, во медицина и со луѓе, и сметам дека не би требало да се одвојуваат патологијата. Да речеме, ако се работи на бубрези, да не се мисли дека и другиот дел на организмот реагира. Сето тоа е многу тесно поврзано и пристапот, диагностиката и пристапот и лекувањето така треба да се одвива. Еве, јас на почеток кажав дека секој од нас кога ќе има некој проблем со здравјето, се вели зошто се случува ова, што се случува со моето здравје, зошто се разболуваме. Па ајде првим да ни објасните што подразбира здравјето како здравје, како го дефинирате вие? Па за да се разбере зошто луѓето се разболуваат, пред се треба да знаат што значи да си здрав и како организмот практично функционира. Според дефиницијата, значи здравјето представува состојба на потполна телесна, духовна и социјална благосостојба, а не само отсутство на болест или на инвалидност. Значи, ние како индивидуа, како човечко суштество, сме нераскидли дел од универзумот. Значи, и подлежиме на законите на универзумот, кој се труди да воспостави динамична равнотежа измеѓу индивидуата и околината. Меѓутоа и динамична равнотежа во самиот организам. Големиот научник Никола Тесла, тој рекол дека во колку сакате да ги дознаете тајните на универзумот, значи треба да се занимавате, да ја гледате енергијата, фреквенциите и вибрациите. Значи, вибрациите, тоа е биорезонанца, односно резонанца. Значи, вибрациите во едно живо суштество се вика биорезонанца. Иначе, сите честички од кои е составен овој свет резонираат. И тие имаат своја, штом нешто резонира, вибрира, тоа ствара електромагнетен бран и има своја бранова должина, амплитуда и фаза. Така и нашиот организам се состои од безброј честички, затоа што ние сме, можете да замислите дека ние сме едно енергетско тело. Практично све е енергија. Така треба да се размислува и така е практично. И ние сме енергетско тело кое се состои од безброј мали честички кои имаат своја специфична вибрација. Тие се помеѓу себе поврзани. Значи, во секој момент, секој честичка знае другата што се... Значи, тоа е таква една комплексна телекомуникацијска мрежа. Значи, све информација. Информација, како нашиот збор. Значи, ние даваме информација со збор. Со збор или со писмо, нели? Али ја даваме информацијата. Така и тие разминуваат информација меѓу себе и тоа со незамисливо голема брзина. И тие се групирани во ткива, во органи, субсистеми, системи и го прават целиот организам. Вибрациите на секоја честичка, значи, се прави збир. Значи, тие, да речеме, прават орган панкреас, па прават орган, значи тие се честички кои се составен дел на клетката, клетките се групираат, значи да речеме панкреас, црн дроб, бубрези. И тие секој орган има своја збирна фреквенција, резонанца. Од целиот организам збирната резонанца е специфична за секој организам и таа дава, значи сето тоа дава едно електродинамично, биоелектродинамично поле. И тоа биоелектродинамично поле е околу нас. И тоа е многу комплицирано
меѓутоа со прецизност може да се измери и може да се сними. Тоа е Кирилјановата фотографија на урата практично. Преку тоа електромагнетно поле има размена на информации од надвор внатре, од внатре надвор. И тоа е променливо. Значи не е константно. Зависи од нашата психичка состојба, од нашето расположение, од нашите биохемиски процеси, дали се нормални, не се, дали нешто отстапува. Значи сето тоа може да се одразува во тоа биоелектродинамично поле и може да се прочита. И сега зошто се разболуваме? Што се случува во целиот овој организам кој што практично претпоставам дека ние кога се раѓаме нели би требало да функционира безпрекорно и после со тек на времето тука нели се нарушуваат некои хармонични процеси. Да. Меѓутоа морам да кажем уште нешто. Значи тоа е еден повеќе ентитети го прават нашето тело. Меѓутоа постојат 3 основни нива кои се концентрирани, значи во центарот, значи најцентрално е менталното ниво или духовното ниво, потоа доаѓа емоционалното, па физичкото ниво. Физичкото ниво е ова што ние го гледаме нашето тело. А останалото можеме само да го нагаѓаме, меѓутоа не можеме да го видиме. Значи тоа е така се состои нашиот организам и така функционира. Енергијата, виталната енергија, како сакате наречете, значи таа се движи од центарот кон периферијата. И сите овие нива се поврзани меѓу себе. Тие не може да се одвојат. Не одвоиве се. Што се случува на физичко ниво, значи зависи од другите нива. Значи тие, ако енергијата се движи од центарот кон периферија и ако има некој проблем во центарот, се одразува на периферијата. Да речеме, ако имате стрес или ако имате некој проблем, може да добиете значи некои проблеми на кожата или да добиете нешто друго. Дека психата е многу важна. Да, многу важна. Или може да добиете болка. Так. Значи, ако сте под стрес, ако сте во тензија, значи тој ментален склоп. Да. Значи, се одразува на периферија, може да биде тоа болка во орбит, може да биде болка во главоболка, мигрена. Меѓутоа, во колку тие тегоби, болки, вие ги супримирате, значи, тогаш таа енергија ја враќате назад и тогаш може да дојде до вие ќе ја олесните болката, меѓутоа може да дојде до оштетување на некои витални органи. Како настануваат болестите според холистичкиот пристап? Што се случува во организмот кога кажавте ако нешто сме под стрес или ако нашата психичка состојба на некој начин е нарушена од некои други причини, како се одразува потоа на другите органи, на работата на другите органи, од што зависи каде ќе настане проблемот? Како оди потоа? Значи вака, процесот на разболување. Зошто се разболуваме? Ево вака да кажеме да не разберат нашите гледачи подобро. Човек кој станува наутро, значи се наспал, станува расположен, нема стравови, насмеање, се радува на животот, тој е здрав човек. Сега може вашите гледачи да се прашат како тие стануваат и дали се здрави. Медицината, вика, технологијата, медицината се развива многу, меѓутоа, во колку погледнете околу, ќе видите дека многу луѓе се разболуваат. Значи, во минатиот век, тоа беше век на инфекции. Значи, тоа беа заболувања заради лоша хигиена, заради војни, имаше долго време војни. Тоа е туберкулоза, тифус, колера, тиехара. Други беа причините. Меѓутоа денес и покрај, значи имаме современа диагностика, развој на медицина, а луѓето се све поболни и поболни. Значи, тука нешто не во ред.
зошто толку се разболуваат луѓето? Имаме многу автоимуни заболувања, имаме многу канцер, тоа е пандемија на канцер, на кардиоваскуларните заболувања одавна водат. Меѓутоа, канцерот хара, поготово кај нас, после војната, значи од зрачење или од други причини, ќе објаснам покасно, аутизам, шизофренија, разни нервни расстройства, Хашимото, заболување на штитната железа се многу чести и да не набројувам, има многу заболувања за кои хроничните заболувања нема трајно решение. Значи, има само симптоматска терапија. Да. Сега, зошто луѓето се разболуваат? Значи, се разболуваат според холистичкиот принцип и анализите се разболуваат од следните причини. Затоа што настанува физичка и психичка интоксикација. Значи, кога ќе се земи во предвид сите три нива, ментални, емоционални и телесни, тогаш може се да се објасни. Пред се првиот принцип зошто се разболуваме, тоа е психичката загаденост. Тоа е напрегнатост, стрес, страв. Стравот е број 1. Значи, ако вие се плашите, вие сигурно ќе се разболите. Понатаму, многу лоши чувства имаат луѓето. Чувства на вина, чувства дека се одговорни за нешто, дека се несигурност голема, потоа агресија, па љубомора, завист, сите тие, па лакомост, да имаме што повеќе и повеќе, па несигурност и едни лоши односи во фамилијата. Фамилијата се надевам дека кај нас не, меѓутоа во светот е во распад. Децата се изложени на агресија, стануваат агресивни и сето тоа го загадува нашиот мозок. Значи, нашата психа, и тоа е тесно поврзано со функцијата на органите и со нашата здравствена состојба. Јас мислам дека психичката состојба, таа голема несигурност, што ќе биде утре, дали ќе имам јас доволно да ја прехрана фамилијата, дали ќе бидам јас здрав, страв да не се разболам, што ќе биде. Значи, тоа е една состојба која предизвикува блокади, енергетски блокади во организмот. Значи, тоа е протокот на енергија се ремети. Знаете, енергијата тече, да речеме, од мозокот кон периферија и назад. И во колку на некое ниво настане блокада, куршлус или што викат краток спој, тогаш настанува проблем. И тогаш организмот сака тоа да го реши. Значи, тоа е една од причините. И се вклучуваат многу механизми кои сакаат конфликтот да го решат, за да може да направат репарација. Кој тоа го прави? Тоа го прави нашиот систем за саморегулација, самоконтрола и саморегулација. Ние така сме створени, значи програмирани, да сами се излекуваме. И таа програма во некој момент, од причини разни, може да биде пореметена, да не функционира како треба. Значи, целта на холистичката медицина, дали е под холистичка медицина се подразбира многу постапки кои го третираат организмот холистички. Значи, тоа може да биде биорезонанца, може да биде хомеопатија, може да биде нутриционизам, може да биде ајурведа, акупунктура и многу други традиционални источни гранки на медицината, кои илјадници години се задржале и уште затоа што навистина помагаат и го знаат, одат по принципот
на кој ние функционираме. Значи, ние треба да го пратиме принципот на кој сме створени, значи на кој сме конструирани и према тој принцип да работиме, а не против значи, тој центар за самоизлекување. Треба да му помогнеме на организмот. Понатака, друг причинител е присуство на токсини. Значи, токсините се внесуваат од надвор, меѓутоа токсините и ние сами ги предизвикуваме. Тоа е све поврзано. Самите токсини, значи, се причина за нашата лоша психичка состојба, а лошата психичка состојба го ремети функцијата на органите за дигестија и се ствараат токсини. Значи, друго е закиселеноста. Закиселеноста е многу важна. Значи, зошто сме ние закиселени? Значи, тоа е поврзано со сите три нива со кои досега зборував. Што значи тоа? Киселата средина, можда слушнале, pH средина. Так, pH вредноста на организмот. pH вредноста тоа е концентрација на водониковите иони, водородните иони. И нормална е 8,8, чинам така ми се чини. Нормално во крвта е 7,4. 7,4, добро. И ако таа мора да биде константна. Ако се поремети, може да влезете во кома. Значи, меѓутоа на плунката и на урината, значи варира pH средината, pH вредноста. Значи 6,4, 6,8. Значи тоа варира во зависност од многу фактори. Ние треба да бидеме значи од 7 нагоре. Значи тоа е 7 нагоре. Значи тоа е алкална средина. Ако е пониско, тоа е кисела средина. Зошто не треба да киселата средина е средина која е болна. Значи, што ми имате кисела средина, вие не сте здрави. Тоа е средина во која веднаш почнува да се размножуваат патолошки микроорганизми, значи бактерии, вируси, габички. Тоа ли е причина за појава, еве, например, кога ни се јавуваат некои проблеми со бактериски инфекции, кога често заболуваме од вируси, еве сега, да не го споменуваме COVID, бидејќи нели е некако на глобално ниво, меѓутоа пред да се појави COVID, секоја година има вируси, грипови, практично оние кои што често заболуваат од вирусни и бактериски инфекции, значи дека киселата средина им е ниска? Да. Тие се организмот им е закиселен, интоксицирани се и веројатно се и психички оптоварени. Значи имаат некој проблем. Дали во карактерот, дали во однесувањето, дали се значи тоа е широка тема. Да. Значи во секој случај се случуваат некои промени во организмот. Да почнеме од киселоста. Киселата средина кога ќе се јави, организмот има начин како да ја неутрализира. А ја неутрализира со минерали, алкални минерали. Калиум, калциум, магнезиум, цинк, D3. Витамин. Затоа и се препорачува да ги пијат. Тоа сакав да прашам. Значи, тие се тие минерали најпотребни. Знаат моите колеги дека се работи за интоксикација и за киселост. Затоа е тоа важно. Затоа што тие ги неутрализираат. Меѓутоа, во колку има многу киселост во организмот, тогаш не може организмот да стигне тоа да го неутрализира и се задржува кисела средина. Друго, исхраната. Како влие исхраната на киселоста? Да речеме, се препорачува, знаат и луѓето, да се пие лимон или да се пие јаболкова киселина. Така. Природна јаболкова киселина се препорачува и нутриционистите препорачуваат. И сега им е чудно луѓето како се кисело, па на кисело, меѓутоа све што е кисело и што потекнува од природата, а тоа е минерали и витамини и овошје, значи минералите и овошјето, значи тие имаат минерали, алкални,
кога се во сурова состојба, ги внесува во сурова состојба, и тие се извор на тие алкални минерали. И тие се во таква состојба минерали што ние можеме да ги искористиме. Ако вие внесете минерал кој организмот не го препознава, тој ќе го исфрли. Значи во разни, зависи во каква форма се произведуваат во фармацевската индустрија. Да, е исклучиво природно, затоа што тоа е сосема друго. Тие лимонот и киселината се разлагаат многу брзо и стануваат алкални. Меѓутоа, кога ќе се јади месо, значи, зошто протеини? Месото, протеините, тоа значи месо, млеко и млечни производи, особено кравиото млеко. Тие, зошто се штетни, зошто се вика не треба многу да се јади? Затоа што тие при разлагањето се разлагаат на киселини. Ја закиселуваат сулфурна, азотна и фосфорна киселина. Тоа знаете колку се јаки киселини. Организмот веднаш се вклучува да ги неутрализира. Так. И тука троши многу енергија. И затоа се тие диетите со протеинските диети кои се многу штетни и не ги препорача. Протеинските диети се ефикасни во смисол се слаби затоа што организмот троши енормно енергија за да ја неутрализира киселината која се ослободува од таа протеинска исхрана, меѓутоа сите тие ќе имаат последица по здравјето. И таа треба да се неутрализира. Значи ја неутрализира, да речеме, калциум, калиум, сулфурната киселина станува, значи натриум сулфат, магнезиум сулфат, калциум сулфат, за да може да се исфрли, нели така? Значи и тогаш во колку организмот не успее, тогаш настанува една латентна ацидоза. Што прави организмот? Што прави желудникот? Желудникот лачи, значи киселини и лачи алкални сокови. Нели така? Меѓутоа, кога ќе треба да неутрализира нешто, тој истовремено лачи и алкални и кисели. Алкалните се трошат, киселите остануваат. И тие преминуваат во 12-палачното црево и надолу, таму кај што не би требало да бидат. И тогаш се јавува дисбиоза, што викаме пореметување на цревната флора. И тогаш почнуваат да се множат патолошките бактерии. И што прават тие? Затоа што нашиот дигестивен тракт е обложен со бактерии, меѓутоа тие се живеат во симбиоза со нас. А овие бактерии се многу патолошки и тие храната, место да се разградува нормално до јаглено-хидрати, протеини и липиди, значи таа ферментира. И при таа ферментација, да речеме при ферментација на шекерите, ако јадите многу сладко, се ослободува алкохол и оди директно во црниот дроб. И многу луѓе кои воопшто никогаш не пиеле имаат цироза. И се чудат од каде. Значи се пореметува цревната флора и разлагањето на храната, значи ферментира и трули. И ако се развие на тоа, најчесто се развива значи пореметување во празнењето на дебелото црево, значи затвор или констипација, тогаш тие токсини се задржуваат, одат во крвта, на тоа се надоврзуваат присуство на паразити. Ние сме доста нападнати од паразити преку храна, загадување и така натаму. И тие одат во циркулација и се шират насекаде во организмот и предизвикуваат различни оштетувања и заболувања. Ова се најголемите причинители за секој проблем, без разлика за кој орган станува збор во нашиот организам, така? Значи, сето тоа е поврзано. Тоа сето тие токсини од дигестивниот тракт одат директно во ги оштетуваат мозочните клетки. Така. Ги оштетуваат крвните садови. Значи, тоа е од исклучителна важност кај децата со аутизам. Да, затоа и се внимава на исхраната и се тоа. Се внимава на исхраната, зашто да. Меѓутоа, се извинувам што ќе прекинувам, доктор Албена, што ќе прекинам. Значи, ова кога говориме за исхраната, еве за аутизмот потенцираме дека е многу важно. Меѓутоа, луѓето не се свесни и ние што сме, нели,
што немаме проблем со можеби некое заболување, треба да внимаваме на исхраната за да не предизвикаме вакво загадување со токсини во организмот, пак за да не дозволиме подлога за да се развијат бактерии и вируси па да нападнат некој орган од нашето тело. Многу е важно, ми се чини, да се внимава во секојдневието на исхраната, да јадеме се умерено, да не јадеме премногу благо, можеби многу малку, се што е она што кажавте што ја алкализира нашето тело и нашето организам, повеќе тоа да го практикуваме отколку оние работи кои што ги закиселуваат. Во денешно време затоа што е многу све загадено. Почвата е загадена, воздухот е загаден, има многу тешки метали. Значи, тешко е луѓето комплетно да се посветат, немаат ни толку време да се посветат на исхраната, да дојдат до органска храна. Ме разбирате, прашање, таа органска храна колку е органска, затоа што е насекаде многу некој се потрудил да ја загади земјата. Заради профити се надевам. И тоа е многу тешко да се тоа исполни. Меѓутоа, мислам во Македонија се уште имаме квалитетна храна и доволно е да се испијат неколку чаши сок од зеленчук, значи свежо припремен, и да се јаде барем 1 до 2 порции свежа салата. Да се јаде доста зеленчук, овоше кои не се термички обработени. И да се намали внесот на субстанции кои многу закиселуваат. Ви кажувам, протеини. Значи, протеини треба да се внесат 40 грама дневно. Само толку. Значи, ако сакат многу да јадат месо, тие можат меѓутоа да не е тоа секој ден. Да, умерено, како што кажете. Умерено, треба да се внесува и месо меѓутоа. Затоа што луѓето кои не се хранат добро имаат сите проблеми. Со дигестија, имаат болки, имаат многу се ствараат гасови, надуеност, особено болки во желудникот. И така, и чести цистити имаат, чести воспаление на уринарни патишта и така натаму. Значи, сето тоа е една целина е поврзано едно со друго. И сега, бидејќи времето брзо минува кога разговараме, а сакаме да кажеме се, би сакала некако во овие последни 13-14 минути да го објасниме она што вие го правите, холистичкиот пристап пак кон третманот и лекувањето кога некој кај вас ќе дојде со одреден проблем, така? Или пак чисто така доаѓа да види во каква здравствена состојба е неговиот организам. Да. Предпоставам дека има и такви што сакаат да се превенираат. Зашто ова што вие го работите е токму некако насочено да се превенираат потешки заболувања, да се навреме да се спречат да се развијат. Ме интересира малку да го објасниме и да го доближиме до нашите гледачи како оди вашиот пристап кога еден пациент ќе дојде кај вас. Што применувате и како третирате? Бидејќи кажавме дека мозокот е тој кој што е многу важен, претпоставам дека тука следи еден голем разговор со оној кој што доаѓа кај вас, не е само тестирање, испитување и така натаму. Како пристапувате? Да, пред да кажам како пристапувам, јас и зашто го спомнавте мозокот, би сакала нешто да кажам, затоа што според мене се ова е важно. Исхраната, да бидеме блиску до природа, да вежбаме секој ден, да дишиме и така, да се научиме да дишиме длабоко заради тоа да примеме енергија, таа дишна енергија е многу битна. Меѓутоа, тоа е актуелно за нас и е многу битно мозокот. И јас ќе го спомнам доктор Хамер, зашто е вредно да се спомне, тој е германски доктор, кој веќе не е жив. Меѓутоа, тој направил едно испитување на скенер на мозок и забележал дека во одредени зони, некај сите него забележал дека се јавуваат некои концентрични кругови. И тој ги испитал и потоа направил цел атлас на мозокот и лоцирал кој дел на мозокот е поврзан со кој орган. И тој само му дал негови колеги кои не верувале во тоа, значи му дале скенер на мозок на некој пациент. Тој
поставил 5 точни диагнози без да го види. Значи тој рекол, јас колега, сега ви верувам и не се сомневам воопшто во веродостојноста на тоа што го тврдите. Значи, и затоа и го споменувам. Значи, тој смета дека постои поврзаност со психата, значи кората на големиот мозок, психата, потоа невровегетативниот систем и значи одредниот центар во мозокот кој е поврзан со одредниот орган и органот. Значи тие се поврзани. Како функционира органот знае тој центар во мозокот и тоа е поврзано со вашата психичка состојба. Значи тој смета дека во колку имате некој голем стрес, значи ова го кажам зашто е многу важно и поврзано е со она што ќе ви го кажам како искуство што го имам. Поврзано со голем стрес, кој не мора да биде од сега, може да биде и од порано, може да биде од детинство. Јас овде слушам такви истории и такви трауми на луѓето Затоа реков разговарате па од детинство што преживеале така. Од кои последици имаат сега. Точно да. Да. И ова сакам да го кажам, дека ние имаме сите тие емоции, сите тие, тој ментален, значи мислите, нашите мисли и нашите емоции се складираат во клетките, памтат. Значи, клетката има меморија. Дури има цели пакети мемориски од ваши доживувања, емоции, разочарувања, малтретирање што сте имале од порано, тие се складираат некаде, за во еден момент може да бидат активирани и да настане краток спој. Значи, имаме меморија. Значи, за се, за сите тие, и тоа е голема значи, причина за настанувањето на заболувањата. И ова другото е све важно. Меѓутоа, тоа е за мене 95%, според мене, причинител за заболувањето е тоа. Доктор Албина, кога правите испитување со биофизичка медицина, ќе имаат можност гледачите да ги видат апаратите со кои што го правите тоа. Тоа се испитува на ниво на клетка, така? Целиот организам. Да. И ви дава веднаш кога ќе го истестирате еден ваш пациент овде кога ќе дојде, ви дава информација после тоа све што секој проблем излегува во неговиот организам. Така? Вака се ќе ви кажам. Бидејќи немаме многу време, како јас работам. Значи јас најважно мене ми е прво пациентот. Да. Значи јас не се ослонувам на апаратура многу. Значи прво ми е пациентот, го наблюдувам како изгледа, како се однесува, како зборува, каков му е гласот, дали прави некои тикови, и со него разговарам подолго. Значи, тоа ми е број еден. Врз основа на тоа, заклучувам од прилика каде е проблемот. Дали е емоционален, или е на физичко ниво, или е нешто друго. Според изгледот и према разговорот, јас веќе имам така. повеќето диагнозата има. Ово што го користам од апаратура е само тоа да го потврдам и уште некои работи да видам. Значи, користам и микроскоп по Даркфилд, значи на темно поле, и биорезонантна диагностика имам повеќе апарати. Ако сакам брза диагностика, тоа го користам. Еве, може да ги видат. Значи, на екранот. Квантум резонаторот. Тој дава и можам да видам што му фали на организмот. Дали има недостаток од еден минерални витамини, тоа е многу битно. Значи, ова е еден Infinity програм, кој диагностиката ја прави врз основа на вашата слика и глас. Значи, овдека се анализира сликата, и се анализира гласот, се внесуваат податоците за пациентот и потоа се оди на тестирање. Значи, и при тоа тестирање, значи се пушта тестот. Значи,
овие се податоци кои се снимени веќе. Значи, и што анализира? Значи, аурата, значи, ја анализира, потоа анализира целиот организам, циркулаторна дигестија и така натаму. Ево вака. Значи, и можете да пребарувате за секој, за се можете да пребарувате понатаму. Значи, тука имате чакрите. Понатаму имате меридијаните, емоциите. Значи, кои емоции, дали сте имале трауми, кои трауми делуваат, понатака меридијаните. Значи, ги имате сите меридијани и можете, значи, од кога ги скенирате, да видите каде енергијата, протокот на енергија е пореметена и можете секоја акупунктурна точка да ја стимулирате која треба да биде стимулирана во зависност од потребата. Значи, без нема потреба да користите игли. Да речеме, тука, овде можете да пребарувате и да тестирате се. Ево го, значи, меридијанот на перикардиумот и ќе ги видите сите акупунктурни точки ги покажува и вие можете директно да ги стимулирате. Значи, кажува која точка и можете да ја стимулирате. И понатака имате сите други, можете да ги снимите можности кои можат да се, значи, каква е спиналната енергија, да тестирате, понатаму ова е солфеџотоновите, на многу луѓе им е познато тоа, понатаму чувствителност, алергии, какви ризици имате, кои ви се ризиците, можете да ги тестирате и така натака. И тоа од прилика можете да пребарувате и да правите програми. Значи, ако сакате да правите терапија, значи терапија, ево вака да речеме ризик, тогаш ги спуштате податоците, ево скенирате, значи кој ризик имате, и можете да речеме тоа што е позитивно, го спуштате тука, или го спуштате, или го качувате горе и потоа можете да го дадете како терапија. Ме разберете? Ето така. Тоа е еден дел од еден мал дел. Иначе има огромни можности овој софтвер, правен од врни биофизичари, и вклучена е и традиционалната источна медицина. И сите сознанија кои се потврдени во денешно време. Ево да речеме Црниот дрв го испитува и го стартираме и тој го испитува. И ќе каже, значи, че овде немаме некои големи проблеми. Меѓутоа, може потоа после да тестираме. Значи, се прави анализа, се тестира и се бара дали имаме тука некаква патологија и имаме инвазија со хелминти. Значи, ова е се програмите со Mind машината. Само кратко. Не мора, значи, да. Понатака, значи, овие се програми, готови програми, ево вака, ги има некаде околу 543 програми кои одат со еден биорезонантен апарат, се вика Mobile Cellcom, и тоа е комбинација на готов програм со биофидбек
И имате овдека машината на Райф. Райф машината со фреквенциите, кода 20 фреквенции или колку сакате, и овдека имате разни можности, значи сами да правите програми, овие ви се чакрите, тоновите, значи старите тонови за лекување и така натаму. За витамините не кажавме. За витамините не кажавме. Би сакала да кажам за витамините дека тие се еден биолошки комплекс. И треба да знаат луѓето дека витамините, ако сакат да ги примаат на природен начин, да ги примаат од зеленчукот овошје. Затоа што витаминот не е хемикалија која им е сервирана со таблети. Значи, може да користат таблети кои се направени од билки и кои содржат. Затоа што, да речеме, витаминот С, освен аскорбинска киселина, содржи витамин К, содржи биофлавоноиди и содржи уште еден ензим на тироксин. Ензим кој е важен за надбубрежната жлезда. Поврзан со функцијата на тиреоидната жлезда. И другите витамини исто така се комплекси. Значи, тие се како запчаниците на часовникот. Тие се од повеќе субстанции, меѓутоа поврзани меѓу себе. Значи, витамини може да створи само клетка. И никој друг. Значи, она што се прави како витамин вештачки во фабрика, тоа е само еден запчаник од целиот часовник. И тоа не може да функционира исто како природниот витамин. Тоа сакам да кажам. Значи, да гледат да земат, значи, од природата, затоа што тоа така делува. Да речеме, С витаминот, за да биде транспортиран, е потребно минерали. Ако вие немате минерали, сте закиселени и тие минерали сте ги потрошиле, вие колку да внесувате С витамин, ќе имате недостаток на С витамин. Значи, со тоа се прави, значи можам брзо да видам со сите овие можам брзо да видам дали како функционира дигестивниот. Значи, јас према разговорот веќе го усмерувам. Веќе знаете што треба да употребите во диагностиката. Не се базирам само на апаратура. Значи, јас повеќе се базирам најмногу на разговорот и на прегледот. После правам многу детален преглед. Значи, моите прегледи се час до час и половина. Некогаш и повеќе, зависи. Зашто? Значи, детален преглед клинички правам и потоа одлучувам на која апаратура. Значи, јас имам биоскенер, имам Райфова машина, имам Аликсор за терапевтски програми, тие се готови програми, имам апаратура биорезонантна за биофидбек. Значи, биофидбек тоа значи дека тие се сите читачи на електромагнетни бранови, на резонантна, на резонанцијата, на која резонанца резонира одреден орган, и ако тој отстапува, значи научниците направиле, се знае ако отстапува толку, за што се работи, како. Така, според тоа после моди третманот. Сега, бидејќи немаме уште многу време, кога кога веќе ќе го направите ова тестирање, ќе разговарате со пациентот, потоа третманот оди во тоа што вклучувате исто, бидејќи говоревме за исхраната, како да се одвива исхраната, што треба да консумираат, давате хомеопатски лек. Како оди потоа? Се зависи за што се работи. Да, меѓутоа вклучувате се што сметате дека треба да се вклучи. Според сето тоа, значи јас ќе направам анализа и ќе проценам од каде да почнеме. Значи најчесто ако се работи за интоксикација, најчесто се прави. Значи и не одам и одма со хомеопатија некогаш. Значи се прави програм за детоксикација, а хомеопатијата ја давам секогаш заради психичката состојба. Затоа што или треба го упатувам на психотерапија, или имам програми исто за тоа, значи имам една мајнд машина и преку ова, значи има специјални програми, ќе ви ги покажам после,
Значи, има два сензори, едното на увото, едното на челото се става и директно се делува на електромагнетните бранови на мозокот. Има специјални програми за тоа. Особено за луѓе кои имаат психички проблеми, анксиозност, стравови, пореметување на концентрација и така натаму. Многу програми, програми за релаксација и така натаму. Значи, директно се делува и многу ефикасно. Значи, посебно го користам за луѓе со Паркинсон, луѓе со церебрална парализа. Значи, делува многу добро. Понатака имам еден програм, значи еден софтвер, да кажам, кој е страшно добар и современ, иако одавна го имам. Значи, тој прави диагностика врз основа на вашиот глас и на вашата слика. Значи, јас ве сликам и ви го снимам гласот во тек на 10 секунди. Ги обработува податоците и дава фантастични, значи, фантастична диагностика. Ги дава точно блокадите каде се, ги дава сите меридијани, сите акупунктурни точки, чакри, токсини, витамини, минерали. Секаде е проблемот. Значи, како е енергетскиот проток на арбетот, мозокот. И немаме многу време, знам дека и преку самиот овој уред се прави и терапија и се прима терапија. Да, и врз основа на тоа се прави терапија и вие можете дома да се ја консумирате. Терапијата, да. Тоа е биофидбек. Так. Доктор Албена, некако времето полека ни одмина за она кое што е определено за емисијата Ваш термин. Меѓутоа, кога говориме на оваа тема, некако многу работи секогаш остануваат недокажани. Јас се надевам дека ќе се договориме повторно, па можеби уште една емисија да направиме. Еве, повторно ќе ве посетиме, па некако да објасниме или пак можеби да се задржиме на некои поважни работи кои што ги применувате за да ги доближиме до нашите гледачи. Што би вака за крај посочиле? Мислам дека треба најдобро е да направиме една емисија за детоксикација. Да им објасним јас на луѓето што значи детоксикација, зашто детоксикацијата не е само физичка и психичка. Значи, истовремено мора да се прави и физичка и психичка детоксикација. Тоа е во нивен интерес за да разберат. И секогаш треба организмот да се третира од сите страни, према мене. Значи, да му се препорача и вежбање, и правилно дишење, и како да се релаксира, и како да се храни, како да ги реши проблемите, значи, и да се ослободи од старите трауми. Така, да, тоа е најважно. Значи, ослободување старите трауми има повеќе методи, има многу методи. Знаете, не е важно кој метод ќе го искористите, важно да постигнете целта. Да. Тука ќе ти се заблагодарам за тоа што еве денеска дозволи да дојдеме во овој велнес центар, во кој што ти секојдневно им помагаш на оние кои што ќе дојдат овде ќе побараат од тебе помош. И се надевам дека сето ова што ќе го слушнат гледачите, сите оние кои што ќе посакаат да те посетат, ќе можат нели да се јават веќе од утре во нашата телевизија, да добијат твој контакт број, па за се она што ги интересира, со тебе лично да се исконсултираат. Ти благодарам за денес што еве овозможивме овие информации да станат достапни до нашите гледачи. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тука некаде ќе ве поздравам за денес. Ви благодарам за вниманието. Останете во добро здравје, грижите се за вашето здравје, чувајте се. Ние повторно се гледаме за 7 дена во исто време.